Децата за Велигден со радост и насмевки ги украсија и своите јајца со најразлични бои. Тие цртаа срциња, очи, зајчиња и други весели форми, инспирирани од своите другарчиња. Некои од нив ги бојат јајцата и ги ставаат во топла вода, радувајќи се на убавите бои кои ќе се појават. За нив ова не е само обичај, туку и игра исполнета со креативност и дружење. Велигден преку нивните очи станува уште поубав и пошарен. Јас имам 10 години. А јас денеска правам јајце што на грбот има срце и очи. Имам цртано повеќе. Колку? Две. Две? Да. Какви беа тие? Тие беа направени од хартија и фломастери и потоа ги ставив во топла вода. Таа идеја ми дојде од моите другари во училиште кога тие правеа такви јајце и затоа јас сакав такво да направам. Најмногу од децата на јајцето нацртаа зајче, бидејќи, како што велат тие, зајчето нив ги асоцира на духот на Велигден. Денеска нацртав јајце. Пластелин. Пластелин? Да. Велигден претставува Исус Христос како воскресе на третиот ден. Ја цртам зајче и го боам. На јајцето ли? Зајче. Зашо зајче? Оти е Велигден. Јас на јајцето имам нацртано дете. Јајце. Што црташ на јајцето? Розово. Со детска смеа, валкани рачиња од бои и искрени насмевки, децата низ игра создадоа велигденски јајца полни со живот, љубов и радост. Во секое нацртано зајче и секоја разлеана боја се чувствуваше нивната среќа, правејќи го Велигден потопол, поискрен и поблизок и до најмалите.